претставници на медиумите, почитувани граѓани на Жеровјане, на Тетово. Денеска сме во работна посета на полициското одделение во Жеровјане со еден добар повод, а тоа е да ги видиме резултатите од она што го направија заедно граѓаните од Жеровјане, бизнис заедницата, командирот и колегите од полициското одделение, заедно со Министерството за внатрешни работи, а тоа е целосна реконструкција и обнова на овој објект кој што 50-тина години не е реконструиран, не е обновен. Ова е дел од нашите врвни приоритети како раководство, да створиме добри услови за работа на полициските службеници, на тој начин да ги мотивираме за да допринесат повеќе и за нашата безбедност. Исто така, сакам да се заблагодарам на сите бизнисмени од овој регион и на сите граѓани кои што несебично учествуваа во поддршката на реконструкција на овој објект со нивни финансиски средства. И ова е една сериозна порака која што се упатува до секој еден граѓанин, колку е важно да бидеме сите заедно општествено одговорни и да допринесуваме да си ги јакнеме нашите институции. А вложувањето, помагањето во безбедноста е вложувањето во иднината на оваа наша заедничка земја, во стабилноста, во мирот, затоа што безбедноста е основа на сѐ. Ако имаме безбедност, ќе имаме и развој на економија, ќе имаме и нови вработувања. И затоа посакувам бизнисот на овие луѓе да се множи, да се унапредува уште повеќе, да создаваат, заради тоа што тоа е потребно на оваа земја. Исто така, командирот на полициското одделение не брифираше за безбедносната состојба на подрачјето на ова полициско одделение. Имаме мирна, стабилна безбедносна состојба, без некакви индиции дека се нарушува. Сакам посебно да истакнам дека резултатите на ова раководство на полициското одделение се многу подобри од тоа што беа претходно и тоа покажува дека интензивно се работи сериозно во подобрувањето на безбедносниот амбиент во ова полициско одделение. Така да, мислам дека навистина ова треба да биде добра мотивација за сите полициски службеници, за раководството на секторот за внатрешни работи Тетово, да дадат уште повеќе од себе во посветеноста, во ангажманот кој што го имаме и да обезбедат сите заедно, да обезбедиме подобри безбедносни услови на секој еден граѓанин, заради тоа што тоа се врвните приоритети. А македонската полиција постои токму за граѓаните, заради тоа што граѓаните се тие кои што финансираат, кои што работат преку даноци и кои што ни даваат можност и обврска на нас, оние кои што раководиме со институциите, грижливо, внимателно да се однесуваме кон државата, кон имотот, кон животот и кон здравјето на населението. Исто така, не брифираше и околу состојбата здравствена со COVID-19. Сакам на сите граѓани да се заблагодарам кои што ги почитуваат мерките, кои што допринесуваат да се заштитиме сите заедно, да ги заштитиме нашите семејства, да се заштитиме самите себе и опкружувањето и да апелирам да продолжиме и понатаму така, да се штитиме едни со други и да си помогнеме што е можно побрзо да запре оваа здравствена криза. Благодарам уште еднаш на вниманието.